Денес разговараме со пораничниот новинар, сега пратеник во Собранијето на Република Македонија и она пошто е најактуелен во медиумите моментално под председател на една од двете најголеми политички партии во Македонија, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Мој гостин денеска Мухамед Зекири, најпрво добро дојдовте. Добро, благодарам. Започнам од медиумите, бидејќи доаѓате од медиумскиот сектор токму во политиката. Правилен или неправилен избор? Јас мислам дека е правилен, правилна одлука е, да не беше правилна, немаше да го преземам. Тој чекор, мислам дека е погоден момент и прилика да покажеме дека може и поинаку и во политиката, дека не може и не треба више да се затвараме во своите етнички групи, дека Македонија е ова што е, дека е заедничка држава на сите и дека можеме заедно да работиме за една цел и тоа да биде во една партија која што се отвори со незиниот граѓански концепт кој што беше прифатен, а тоа го покажа и изборните резултати на 11 декември. Кога сме кај изборните резултати, во предизборијето ветувавте многу реформи, кои исто така се однесува и на медиумите. Тогаш ще зборуваш во едно време, ке направиме, ке создадеме, ке укинеме и така натаму и така натаму. Еве веќе три недели седите во фотелите, во собранието, во владата, исто така. Што се смени во овие три недели според вас, освен што дојдоа до тие укинувања, што се смени во рамките на медиумите? Значи, не може ништо да се смени за три недели. Значи, преку се периодот за веднаш да се смени се. Ние ветивме и тоа што сме ветиле, остануваме на ветеното. И дека ќе го направиме во четиригодишниот мандат. Сите наши ветувања предизборни биле дека во нашиот четиригодишен мандат ќе го реализираме тоа што го ветуваме за граѓаните. Знаеме дека сите граѓани се нетрпеливи, дека очекуваат промени веднаш. Но треба да имаме на ум дека зад нас е оставен пустош. Партизирани институции до крај, кои што не функционираат. Се повикувате на граѓаните два пати во овој одговор. Тука многу ги интересира сите граѓани. Дали овие директори кои се назначуваат токму сега во низ институциите се партиски членови или не се? Значи, некаде секако ќе има и партиски, а ќе има и професионални кадри кај што мислиме дека најдобро ќе одговараат. Или зборуваме за департизација? Зборуваме за департизација секако, но има институции каде што се стручни луѓе и кај партиските кадри кои што ќе бидат поставени, главната работа е тие да бидат стручни за да одговорат на функцијата каде што ќе бидат поставени, а не да бидат поставувани само луѓе по тоа што он ќе биде послушен на лидерот на партијата или на партијата. Пред се на нас ни требаат стручни луѓе кои што ќе одговорат на потребите на граѓаните. Очекувате дека тие луѓе кои се излезени од партиското седиште на СДСМ сепак ќе бидат стручни и дека нема да има понатаму во текот на мандатот? Секако, значи ние одговорно тврдиме и одговорно ќе работиме за на сите места раководни да се поставуваат стручни луѓе кои што ќе одговорат најдобро на функцијата каде што ќе бидат поставени. Господине Зекири, пак ја кажам, доаѓате од медиумскиот сектор во политиката, тука е МРТВ, каде што имаше неколку најави, колку што јас можам да се сетам на назад, дека ќе биде промената всушност раководството на овој медиум. Дали промената ќе биде од партиска линија? Дали партиите ќе предлагаат кој ќе биде директор, кој ќе биде главен уредник, главен одговорен или како? Ние ветивме дека таму ќе има промени и промените мора да се случат. Не може повеќе да се дозволи државниот сервис да биде сервис на партијата на власт. Таму мора да се стават стручни луѓе кои што ќе раководат со телевизијата, а не луѓе кои што ќе ги делегира партијата. Начинот на кој што ќе бидат избрани, секако ќе биде на конкурс и тоа на луѓе кои што ќе конкурираат и кои што се адекватни за позициите за да раководат со таа институција. Тука се и другите медиуми, оние кои некогаш беа нарекувани режимски, а денеска во нив најзастапени сте вие, односно Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Останувате ли се уште на ставот дека тоа се режимски телевизии, дека медиуми генерално? Тоа се режимски медиуми кои што служеа на режимот, на власта е во последните 10-11 години кога беше на власт ВМРО-ДПМНЕ, тој факт не може да се занамери. Ниту ја можам да кажам дека не било така. Тоа што сега они дел од нив се отвараат и почнуваат да канат на дебати, тоа зборува за нив, дека веќе и они се чувствуваат можеби послободни. Затоа што више не е на власт режимот кој што им стоел на глава и кој што им диктирал што треба да прават.
и ние тоа го поздравуваме. Но сега е моментот да се види. Ние ветивме и тоа нема да го правиме. Нема да има више влада да биде најголем рекламер во медиумите. Они на тој начин ги подкупуваат тие медиуми. Е сега ќе биде слободен пазар, да видиме кој може да обстои на пазарот со квалитет. Треба да понуди квалитет за да може да обстои. Реално, јас и како раководител, веќе си 10 години во позиција главен уредник во Алцат, сум зборат секојаш, Македонија е, за жал, лош пример за тоа за бројот на медиуми електронски колку што ги има. Се над 100 за пазарот едва 2 милиона, тоа е преголем број. Треба да се укинат? Ја не кажам треба да се укине. Треба пазарот да ги укине затоа што немаш пазар за толкав број на медиуми и не може да обстојат. Добро, делот медиумите кажавме дека може би сега пишуваат или се ослободиле од канџите на режимот како што вие го нарекувате, но премиерот, бившиот премиер се извинувам Никола Груевски, обвини дека сега ВМРО ДПМН одвај добива една минута простор во тие медиуми кои до вчера биле режимски. Случајност или? Не, очигледно они има проблем со себе, кој што мора да се го реши. Они уште не се навикнати да идат по дебати, ние имаме конкретни ситуации кога исто не канат тие медиуми кои што им служат ним на дебати, а нивни представници не доаѓаат, односно или условуваат со кого би или со кого не би излегле дебата. Ние немаме таков проблем. Ние сме биле трансparentни и ќе бидеме и понатаму, идеме на секоја дебата, а медиумите не верувам, бидејќи познавајќи ги колегите, дека ќе идат на тој принцип да канат само представници од власта, да не ги канат опозицијата. Они треба да се ослободат, очигледно немаат подготвени луѓе кои што треба да излегуваат на дебата за да се снајдат и поради тоа они решаваат да не се појавуваат на сите дебати. Сега гледаме дека полека се отвараат, почнуваат да се појавуваат некои индивидуалци од КНИД, но се уште им треба време и простор за да се прилагодат и за да почнат да ги има по медиумите. За да го заокружам кругот со режимот, тука и ДУИ, вашиот коалиционен партнер. Всушност, вие исто така нив ги ставивте во тој кош на режим, односно, условно кажано, ги оспорувавте, сега сте во коалиција со оваа партија. Се уште ли оваа партија според вас режимска? Таа партија беше режимска и сноси одговорност за сите години дека била на власт со ВМРО ДПМНЕ, за сите лоши и добри работи кои што се случиле на Македонија во целиот тој период и од тоа не може да избегаат. Они сега нудат нови кадри, нови луѓе кои што ќе бидат дел од извршната власт со нас во коалиција, бројките се тие, со нив заедно имаме парламентарно мнозинство. Они ги увиделе нивните грешки, се надевам. Ние сме тука да ги коригираме ако повторно некој од нивните кадри или јас кажав и во вчерашно моја интервју дека ние нема да чекаме опозицијата да покренува интервенација за некој од нашите министри, ако видиме дека е злоупотребува службената должност или не работи така како што треба, тоа ќе го направиме ние. Многу некако зборуваме цело време или во идно време или во минато време. Велиме, нели, ДУИ биле режим и ќе направиме. Што е сегашност? Сегашност е, гледате, значи, неполни три недели функционира оваа влада. Слободното дишење на луѓето и атмосферата во јавноста се гледа дека луѓето се веќе многу послободни. Наше е сега само да го одржиме тој позитивен дух со реализирање на тоа што сме го ветиле. Многу позитивни, но и негативни критики во јавноста има кога во прашање вашиот избор за подпредседател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, запознаени, верувам, сте и ги читате критиките, бидејќи цело време се повикувате на народот и на јавноста, бидејќи ја работите професијата која за која сте платени од нивна страна. Она што стигна до нашата редакција, дека тие вас ве гледале како поддржувач на Турција. Точно, неточно? А видите, ја не можам да ги затворам устите, наградјаните имаат право кој сака, како сака да критикува. Критиките се добро дојдени. А што подразбираат под поддржувач на Турција, тоа не ве сваќам. Ердоганистичка пропаганда. Во што е виделе ердоганистичката пропаганда? Знам на што точно се повикува. Тоа беше во времето кога учат во Турција. Јас јавно тогаш настапив дека тоа не е добро. Не само за Турција, туку за ниту една
за нито една држава. Јас сум граѓанин на Република Македонија и ги бранам интересите на Република Македонија и граѓаните на Република Македонија. Господине Закири, како од новинар, пратеник, па подпредседател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија? Како? Според процедурите и тоа што го налагаат статутот и се тоа што е во рамките на партиските процедури. Оценија раководството на партијата дека треба да им се довери таа функција, таа секако е одговорна функција која што јас ја прифатив и имам чест да бидам на нејниот период потпредседател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и секој ќе додадам мојот максимум за да ја оправдам оваа доверба која ми е дадена од централното председателство на и централниот одбор на партијата. Секако кога се вклучив во политика, да не се вклучив со амбиција да добијам било каква функција, се вклучив исклучиво да помогнам да падне режимот. Најчесто кога ги остваруваме целите заминуваме, односно ги оставаме нештата и се стремиме кон нешто ново. Вие? Да, секако. Не дека не размислував после падот на режимот и формирањето на владата дека може би целта е постигната и треба да ја оставам политиката, тоа е кус период во кој што ја влегов и имам голема одговорност кон илјадниците гласови кои што и доверба која што ја добив од граѓаните и сега нечесно би било од моја страна јас да ги напуштам нив и да се отидам. Илјадниците граѓани чекаат исто така имплементација на албанскиот јазик според законот за албански според законот секако. Што се случува на ова поле, кога, како, што? Значи се што содржи владината програма ќе се реализира. Таму е предвидено и унапредување на употребата на јазиците на етничките заедници, вклучително и на албанската заедница, која ќе дојде време за тоа, ќе имаме конкретен законско решение кое што ќе биде на увид и на граѓаните и на јавна дебата и за тоа ќе се на крај мора да се расправа во собранието и тука треба да се гласа. Исто така кога во прашање јавноста, кога имаме моментот каде што вие бевте гласен кога во прашање беа доведени Сопот, Монструм, Диво Населје, дека мора да добијат судска завршница. Од тоа нема ниту ќе сменам став на сето тоа што имам зборено и ќе инсистирам тоа што побрзо да се случи. Имаме најавено дека ќе се формира посебна анкетна комисија која што ќе се занимава со случајот Сопот и Монструм. Секако, ние имаме ветено и ќе направиме се да се формира меѓународна комисија која што ќе се бави и со случајот Диво Населје. Господин Секири, и вие како и предходната гарнитура во собранието во владата, велите ке направиме, а граѓаните некако веќе очекуваат резултати, очекуваат рок, до тој рок ќе биде тоа и тоа завршено. Некако збориме се во едно време без рокови. Не збориме во едно време, не збориме без рокови. Кажуваме се, а ние имаме... До кога ќе биде завршено? Барем ова со Сопот, со Диво Населје, со... Тоа не е процес што зависи од пратениците и зависи од партиите кои ќе биде завршено. Наша е да создадеме услови за тие случаи добијат разрешница. Наша работа ќе биде да го донесеме законот за заштитени сведоци, кој што е многу потребен и битен за разрешување на таквите сензитивни случаи. Ние тоа ќе го направиме. Како ќе действувате за време на локалните избори, бидејќи веќе се на прагот за скоро време? Дали очекувате поддршка од албанските гласачи? Секако, значи албанските гласачи не се за една употреба и нека сме не се потребни само за парламентарни избори. Ние очекуваме уште поголема поддршка од албанските гласачи на локалните избори и постепено тоа ќе расте секако за наредните парламентарни избори. Јас сум убеден дека во неколку општини најмалку кои што се со мнозинство албанско население се да само ќе има собствени градоначалници. Последно прашање за вас, бевте новинар, сега сте пратеник, односно политичар. Рековте дека сте размислувале да се тргнете бидејќи сте остварили вашата цел да го тргнете режимот. Што би биле сега? Што е следно? Не сум размислувал што следно, сум тука пратеник и потпредседател на партија и тука ќе се посветам целосно за да помогнам во реализација на тоа што ни е зацртано како цел. Јас се надам дека сите ветувања кои јавно ги кажавте во медиумите и ги видевте пред граѓаните ќе ги остварите бидејќи сите очекуваат, верувам, тоа да биде реализирано. Ви благодарам на ова кратко интервју. Благодарам и вам.